Северна Македонија, млада демократија од Балканскиот полуостров, во трите децении самостојно се потресува неколку скандали со нелегално следење комуникации и други злоупотреби од безбедносно-разузнавачките служби. Во последниот, од февруари 2015 година, опозицијската партија Социјалдемократски сојуз на Македонија обелодени дека биле следени комуникациите на над 20.000 граѓани, политичари, бизнисмени, новинари, дипломати. Прстот беше вперен во тајната полиција, Управата за безбедност и контраразузнавање, УБК. Европската унија го ангажираше германскиот дипломат Рајнхард Прибе со група експерти да ја сканира состојбата со демократијата во земјата. There was a very deep and very worrying governmental crisis in your country in North Macedonia in 2015, a crisis with many elements, elements of corruption, elements of state capture, elements of violating basic principles of a functioning democracy and rule of law. This crisis accumulated in the famous wiretapping scandal, wiretapping of carried out by the government, and amazingly not only of their adversaries or enemies, but also of their own government members. И тој извештај сам по себе беше она што долги години предходно сите го шепотеа и во кое што се сомневавме, а тоа е за злоупотребата која што се правеше во Управата за безбедност и контраразузнавање, односно токму во разузнавачките служби. Во сите разузнавачки служби е проблематично да направите контрол и надзор, затоа што секогаш се обидува да се заскријат позади класифицираноста на податоците, тајноста на работата и слично. Но во исто време контрол и надзор се потребни за да не дојдеме во ситуација да тие служби излезат од контрола. Значи, секаде каде што има овластување, има и пречекорување на овластување. Ако нема квалитетна контрол и надзор, такви пречекорувања ќе се случат, што се покажат, например, во Република Македонија. Извештајот на експертската група предводена од Прибе беше основа за обемен реформски зафат со главна цел – враќање на довербата на граѓаните во институциите. You can do a lot, you can make strategies, you can adopt legislation, but if there's not a basic trust of the citizens in the functioning of the state, in all its branches, in the functioning of the parliament, and the functioning of the judiciary, then it is very difficult to make progress. Прв чекор во реформата, под менторство на Женевскиот Центар за управување со безбедносниот сектор, ДКАФ, беше донесување сет закони за трансформација на постоечките, информирање нови институции во безбедносно-разузнавачкиот систем. Морам да кажам дека овие закони се донесува со две третини мнозинство, значи имаше свесност кај сите политички партии и парламентарни групи представени во собранието дека тоа се промени кои што мораме да ги направиме за нашето добро, што покажува на спремност за борба против некоректните појави кои што се случуваа, односно злоупотребата на овие институции за политичко влијание. Applying principles of good governance can greatly reduce the risk of wrongdoing and abuse of these special powers. Essentially, through clear legislation, meaning that the role of the security intelligence services are defined, that the appropriate directions are given, that executive control by governments, by prime ministers or the president is executed, and that you have parliamentary oversight. Those are all elements of good governance. And this all in turn really increases public trust. Беше избран модел во кој Управата за безбедност и контраразузнавање беше расформирана. Од неа произлегува две нови институции, Оперативно-техничката агенција ОТА, кај која премина опремата за следење на комуникациите, и Агенцијата за национална безбедност, АНБ. Законот за формирање на Оперативно-техничката агенција беше донесен во април 2018 година, а институцијата почна со работа во ноември истата година. Се соочивме со проблеми на немање на простор, во тоа време дури и немање на буџет. Законските рокови беа прилично кратки, но успеавме да најдеме решение.
благодарение на подршката и од владата, и од целото општество, парламентот секако, ни успеавме да ја етаблираме од тие три месеци како независна државна институција и да преземеме опремата од Управата за безбедност и контраразузнавање да сместиме во просториите на ОТА. Улогата на оперативно-техничката агенција е да обезбеди техничка поврзаност помеѓу телекомуникацијските оператори и органите овластени за следење на комуникациите, и тоа само во случаи кога тоа е одобрено со судска наредба за потреби на кривични истраги или заради заштита на интересите на безбедноста и одбраната на државата. Најголемата специфика на ОТА покрај тоа што е регулатор во операторите е тоа што ја поседува содржината, но нема пристап до неа. И тоа е најголемата гаранција дека злоупотребите се тешко остварливи да се изведат. Втората клучна институција што произлезе од процесот на трансформирање на Управата за безбедност и контраразузнавање е Агенцијата за национална безбедност АНБ, со нејзино одвојување од Министерството за внатрешни работи. АНБ почна со работа на 1. септември 2019 година. Избраниот модел за издвојување на Агенцијата за национална безбедност надвор од Министерството за внатрешни работи како самостоен орган на државната управа е резултат на бројни дискусии, аргументи, донесен е посебен закон, кадровска и финансиска самостојност имаме обезбедено и транспарентност, кои се во насока на создавање на професионална, департизирана и деполитизирана служба, која ќе може да одговори на современите безбедностни предизвици и да се грижи за националната безбедност. Тоа значи не само формално ново име со нови работни простори, туку и целосно нов пристап кон разузнавањето, односно контраразузнавањето во случајот, со сериозно значителни разлики во овластувањата кои што ги имаат вработените во новата Агенција за национална безбедност, кои што сега, според новиот закон, се поставени буквално онака како што и теоријата и искуството од другите држави укажуваат, а тоа се аналитичари кои што прибираат, анализираат податоци и поднесуваат извештаи. Преку одобрувањето на посебните истражни мерки ПИМ, судиите и јавните обвинители треба да делуваат како гаранти на владењето на правото и да балансираат меѓу интересите за обезбедување јавна безбедност од една страна и заштита на човековите права и слободи од друга страна. Поради тоа, во реформата беше вклучен и судско-обвинителскиот сектор. Веќе беа констатирани бројни слабости на разузнавачкиот сектор, што значи дека неминовно реформи во тој дел мораат да се направат и да се предизвика едно приближување негово кон европските стандарди и добри пракси. Област која до сега беше оставена на слободна интерпретација на судите без да има некакви начални детално разработени правила за игра. И мислам дека DCAF е првата организација која проба да воведе еден ред во зона која беше доста долго време нерегулирана. Тоа што националниот систем претрпе значителни промени законодавни и институционални, а од друга страна европското законодавство кое што ги следи употребите на тајните мерки за наблюдување, налагаше високи критериуми, се створи еден проблем кој што мислам дека беше лоциран токму од ДИКАФ, кој што даде иницијатива на било каков начин целосната национална регулатива да се собере заедно со европските стандарди, да се преточи во еден практикум кој што ќе биде особено значаен за практичарите во секоја фаза, процедурална, за да се цени и да се контролира судски дали има потреба од посебни истражни мерки. Станува збор за прирачник подготвен од работна група составена од судии, обвинители и други експерти, во соработка со Академијата за судии и јавни обвинители Павел Шатев. Тој прирачник беше резултат на една тимска работа на наши назначени од страна на Академијата заради нивното искуство, судии, исто така и обвинители, но и правни теоретичари, кои што придонесоа со својата заедничка работа во компилацијата на овој прирачник. Овој прирачник и сите активности кои што беа предвидени со програмата, односно проектот на ДИКАФ, будеа една повисока свест кај нас практичарите, особено да се внимава
околу тоа дали одредено барање за спроведување на посебна истражна мерка е доволно аргументирано, односно основано, и самото определување на таа посебна истражна мерка да биде доволно образложено, да не биде арбитрерна одлуката на судот, поготово кога станува збор за продолжување на веќе определена посебна истражна мерка. МВР во своите редови има полицијата, како дел од правосудната полиција која игра огромна улога во делот на посебните истражни мерки. Меѓутоа, во тој период, кога започна да се работи на овој прирачник, во рамките на МВР беше и управата за безбедност и контраразузнавање и отпочнуваше процесот на реформи на издвојување на УБК од МВР, што значи тогаш УБК беше единствена покрај воената служба, која што е само во еден сегмент, која како тајна служба, популарно наречена, ги спроведува мерките за следење на комуникациите за потребите на националната безбедност. What is important whenever you change laws, you also have to make them in a way that it can be implemented easily locally. So it is not just bringing something from abroad to North Macedonia and then put in place, but it was created through a bench book that was created with the help of DCAF, the specialists, but it is locally owned. Прирачникот ја опфаќа употребата на посебните истражни мерки или ПИ-мерки, како следење на електронски комуникации, физичко следење и снимање, пребарување во компјутерски систем, симулирано давање и примање подкуп, користење лица со прикриен идентитет и други. Еволуираше во текот на работата на прирачникот идејата за неговиот опфат. Ако првично мислевме дека тоа ќе биде само следење на комуникации, а потоа одлучивме дека е добро да се направи усврт на сите 12 мерки кои што се утврдени во Законот за кривична постапка, ги обработивме сите 12 посебни истражни мерки, но сепак фокусот го ставивме на првата, на најсензитивната, најинтрузивната мерка, односно тоа е следењето на телефонски и други електронски комуникации. Имавме можност да се сретнеме и со странски експерти кои што ни го пренесува своето искуство, и го споделувавме нашите искуства, и тоа беше една убава прилика да ги потврдиме нашите добри практики, а и да видиме дали во доволна мера ги следиме оние европски стандарди кои што произлегуваат пред се од праксата на судот во Страсбур. Предвидените приоритети во наредните години сигурно дека ќе бидат тренинзите и обуките за правните практичари кои треба да се одржат сега, веќе има друг сегмент од програмата на ДИКЕФ кој е насочен кон мониторинг на примена на тој прирачник и како се применуваат посебните истражни мерки во кривична постапка и во цели на национална безбедност. Следна фаза е така наречена институционализација на тој продукт на знаење, така наречен. Партнер институција во овој дел е Академијата за суди и јавни обвинители и преку неа, значи, тој прирачник за следење на комуникации ќе се имплементира во наставата, односно во учењето на новите кадри кои што ќе произведува таа академија. Не само партиските и политичките влијанија, него и ние како чинители на власта треба да се потрудиме да сите заедно го избегнеме оно што веќе еднашка ни се случи. И да дадеме допринос да се отвориме кон граѓаните, да бидеме малку потранспарентни и поочетни и да ги воспоставиме сите оние принципи и стандарди кои што се преточени во прирачникот, токму заради тоа да и пошироката јавност, не само ние како стручни лица, се запознаеме што и како се случува кога ќе зададеме посебна истражна мерка. Заради превенција од злоупотреби и враќање на довербата на граѓаните во процесот на следење на комуникациите, неизбежно е воспоставување механизми за контрола и надзор. Произлезе еден продукт на знаење кој што се вика насоки за надзор на разузнавањето, кој што во суштина е практична алатка која што ги објаснува чекорите на како се врши еден квалитетен надзор, односно кои услови би требало да бидат исполнети за тоа да се изврши квалитетно. Тоа го направивме од причина, не само од таа причина, меѓутоа една од причините е бидејќи надзорот, односно физичкиот надзор во разузнавачките служби никаде не е регулиран како постапка.
Значи, регулирано е во Законот за собрание надзорно сослушување, но не и надзорна посета. Во собранието се формираа Комисија за одбрана и безбедност, Комисија за надзор над работата на Агенцијата за национална безбедност и Агенцијата за разузнавање и Комисија за надзор над спроведување на мерките за следење на комуникациите. Мунта тем ме сигури се ковенди, шорбимет за DCAF, прафајцуесите DCAF, уморан сериозиш ме проектиме да конфирмиме прката нашите интензитети и активитети веѓат периода пр ние вид е джис на дрејтим да прогатите са антарве да шорбиме ве комисионе пракаце, на дрејтим да сајачка да тотот бикирие парламентаре да сите бъдат на манира ме ефекас. Мислам дека во собранието се вработи и експерт од таа област, кој што многу допринесе на работата на овие комисии за надзор и контрола и на комисијата за безбедност и одбрана. И во тој дел ДИКАФ исто така, значи, помогна кон нивна обука, како пак тие да им помагаат на секој следен состав на пратеници кои што ќе треба професионално да ја обавува оваа работа, односно да врши професионален надзор на и контрола над работата на институциите од областта на разузнавањето. Произлезе како идеја и почна да се реализира еден од поважните проекти, посебно во тој период, станува збор за проектот Глува соба, заштитена соба или Shielded Room, која би овозможило на пратениците, членови на овие комисии, да можат да имаат простор во кој со целосна сигурност од тајновитоста на тие состаноци и доверливоста на просторот, ќе можат слободно да ги разгледуваат доверливите и исклучително важни и информации и податоци поврзана и со целиот тој сектор, меѓутоа и со националната безбедност и сигурност. Законското решение предвидува надзорот и контролата над мерките за следење на комуникациите покрај собранието да ги врши и Совет за граѓански надзор. Но, иако регулативата беше донесена, власта и опозицијата не успеа да се усогласат околу потребните дополнителни законски измени за Советот да може непречено да функционира. Формиран од јануари 2019 година, еве по година и 8 месеци, се уште нема профункционирано во целост. Навистина се соочуваме со сериозни проблеми во однос на обезбедување на средства за работа, каде што и во повеќе наврати апелиравме и предупредувавме и ги запознавме и јавноста, но и надлежните органи. Но еве, за жал, немаме се уште никакво подобрување, односно промена во законското решение. Законодавецот пропуштил на овој совет да му даде средства за работа. Кога зборувам средства за работа, не се само парични средства, туку и многу пошироко. Било кој да сака да се обрати до Советот, нема можност тоа да го направи. Немаме веб страница, немаме апсолутно ништо. Цело време бевме у дилема да го паталиме, ова да си дадеме оставки, но чувствуваме и одговорност. Па и ја самиот, не можете од сег да се а не ви чини нешто оставка, не ви чини нешто оставка, некој треба да се борите. Ако таа борба не дала резултати, сега што не дал оставка бар на почеток. Во јуни 2020 година, Гордан Калајџиев и Маргарита Цаца Николовска поднесоа оставки од функциите председател и подпредседател на Советот. Во меѓувреме, продолжија повиците на многумина вклучени во процесот за воспоставување силен граѓански надзор. Главната улога на граѓанскиот сектор е пред се да врши некој мониторинг, односно следење на целата таа реформа и застапување за тоа како овие институции го интегрираат доброто владење, заштитата на човековите права и слободи, транспарентноста и отчетноста во своето работење, бидејќи токму тоа се областите кои што граѓанскиот сектор се залага и каде што имаме развиена експертиза во текот на изминатите години. Корона кризата и предвремените парламентарни избори во Северна Македонија во јули 2020 година дополнително го забави овој процес. Се очекува новото парламентарно мнозинство да покаже волја за донесување на потребните законски измени за Советот да профункционира. А зошто да не? Да се оди и еден чекор напред. Идејата е, кога што ја знам и за кој ја се залагаме, да се формира тело едно од експерти,
од правото, од безбедносниот сектор, од IT секторот, и кои по налог од комисијата парламентарна од Градинскиот совет ќе бидат избрани да извршат контрола во одредени разузнавачки институции. Мислам дека на тој начин ќе добиеме поефикасна контрола, затоа што постоечката контрола, според моје мислење, не е доволно ефикасна. Во контролата и надзорот се вклучени уште две институции, Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации и Агенцијата за заштита на лични податоци. Имено нашите анализи и искуства покажуваат како Агенција за заштита на лични податоци дека најслаба карика во информатиската сигурност сме ние луѓето, и токму тие причини работевме на подигнување на свеста на луѓето преку испорачување на обуки како би се постигнало нивото на безбедност на информациите кои што во себе содржат личен податок, а да не бидат нели незаконски обработувани во таа смисла. И тука ДКФ многу помогна. Улогата на дирекцијата во таа смисла, освен нели како тело кое што дава една стручна експертиза, е исто така тело и кое што врши надзор на примената на мерките за заштита на класифицираните информации. Ние во нашиот состав имаме посебна организациона единица, инспекцијско одделение, кое што во сите овие институции кои што се дел од разузнавачко-безбедносната заедница, според нашата програма одиме во редовни надзори, меѓутоа по потреба, нели, доколку се укаже потреба за тоа, исто така може да упатиме и воредни надзори. Реформскиот процес и програмата на ДКАФ се силно поддржани од меѓународната донаторска заедница. It went beyond those that were financially supporting the project, which is Sweden, Great Britain, Netherlands and Switzerland. I mean, this is also part of the EU reform agenda. So EU was also part of the whole coordination, and the US, of course, as an important player in this country. So this really brought credibility to this whole project, that this is broadly supported, this follows the NATO agenda as well, but this will help also the EU. In the EU accession process. Драган Лозанчич, хрватски експерт за безбедност и разузнавање, вели дека при реформата на овој сектор во Хрватска клучна улога одиграл парламентот. In fact, to this day, the head of the oversight committee usually comes from the opposition, and this is bound by a law. But let's not forget the NGOs, the non-governmental organizations, and the media, which tended to put pressure sometimes for some of these changes. Хрватска памети неколку големи случаи на злоупотреба на моќта на службите. I would say several high profile cases of accusations of abuse of power or and rights violations, along with Croatia's Euro-Atlantic ambitions or aspirations, were, I would say, the critical factors that were driving the essential reforms in the security and intelligence sector. Specifically, EU reports, EU screenings made important references to intelligence agency violations, accusations of violations, and tended to cover the progress made both in chapters 23 and chapters 24. Но процесот на реформа на безбедносно-разузнавачкиот систем не завршува тука. Експертите вклучени во процесот сметаат дека ова е материја која постојано се менува и надградува. I hope that our reports express this very clearly. We all realized how important a well-functioning security service, well-functioning security service, in particular well-functioning intelligence services, based on a clear mandate, based on clear limitations when it comes to fundamental rights of citizens, how important that is as one of the elements and as one of the foundations, not the only one, of course, one of the foundations for a democracy functioning well and the rule of law functioning well. Веќе имаме ново востановени институции и одредена нова правна рамка. Сериозниот предизвик е сега да биде применувана соодветно. И тоа да биде докажано и потврдено со времените контроли или пак со во очувањето на тоа како работат комисиите кои го вршат надзорот над ваквото работење.
во случај да во работата да се воочат одредени потреби за дополнување на оваа законска рамка, тоа треба се разбира да се направи. Очекувањата се дека реформскиот процес ќе продолжи, иако тежок дел од тоа е завршен, меѓутоа со тестирањето на легислативата се констатираа некои слабости кои што ќе мора да се надминат и плюс тоа ќе мора да се изнаоѓат некои по-адекватни законски решенија, аз би тука рекол слободно, значи како добра пракса во европските демократии, по поразвиените европски демократии, дека закон за парламентарен и независен надзор може би е една добра основа да се размислува и собранието да размислува во тој правец. Има предизвици големи, има некои закони кои што покажаа од овие во пракса дека треба да се изменат и дополнат. Сметам дека овој собраниски состав има капацитет тоа да го среди, затоа што сепак станува збор за закони кои што се донесуваат со две третини. Пак на крај се со една цел, граѓаните да ја враќаат својата доверба во институциите и во системот, посебно во оваа област на безбедноста и разузнавањето. Нашата претендничка група започна иницијатива за носење на нов посебен закон за парламентарен и граѓански надзор. Мислам дека треба да се продолжи тоа, бидејќи надзорот во Македонија е дисперзиран во повеќе закони, не е систематизиран во еден, по примерот на Хрватска, Словенија и други членки од Европската Унија. И треба да се подразмисли околу ревидирање на моделот за надзорот. Кај нас има две парламентарни комисии во собранието, секаде се една, со силна техничка подршка, со силна експертска подршка. Се додека не се воспостави квалитетен надзор и покрај очигледниот напредок со реформите во секторот, ќе остане простор за недоверба кај дел од јавноста. Владата тука со своите реформски приоритети и со своите залагања дава добар пример и добра заложба, но не може да се отклониме само на владата. Не смее како општество да оставиме владата да ги прави реформите, затоа што реформите треба да ги правиме сите. И судовите, и парламентот, највеќе парламентот, и регулаторните тела, и граѓанскиот сектор. И вовираността на граѓанскиот сектор е круцијална. И во тоа смисла ДКАФ, како представник на експертската група на експерти кои доаѓаат од граѓанскиот сектор, е исто така круцијална. Во таа смисла ни престои уште многу работа. ДКАФ секако тука игра значителна улога, затоа што веќе има случајни договори и со парламентот и со владата во тој дел на реформен разузнавачкиот сектор. Ни престои доста работа, но оптимистен сум дека ќе успееме да восстановиме една транспарентност и ефикасност во работата на разузнавачкиот сектор.